Сега сме у християнскиот кварт на Јерусалим. Тражиме ја црквата. Каде е? Еве го најсветото место на христијаните. Црквата со тоа што е бил гробот на Исус. Значи, наѓаме се на најсветото место на христијаните. Местото кај што Исус бил распнат и кај што се наѓал неговиот гроб. Тоа е црквата. Ово е плочата кај што е Исус. Кај што е положено, како го се наѓа крстот. Ајде.